Почитувани мои, 30 години патувам низ Република Македонија. 30 години патувам низ руралните региони во Република Македонија. 30 години патувам низ заборавените македонски села. Во овој изминат период имам поминато 1675 села од преостанатите 1984. Во етничкиот дел на Македонија постојат вкупно 5000 населени места, од кои што, како што напомнав, 1984 се во Вардарскиот дел, околу 2000 села се во Егејскиот дел, околу стотина села се во Пиринскиот дел, триесетина села се во Албанскиот дел, меѓу кои девет во општината Пустец, 16 во Голо Брдо, исто така во Република Албанија, и околу 18 села во областа Гора. Почитувани мои, 30 години мечтаев да направам барем една документарна репортажа за нашинците, за нашите села надвор од Република Македонија. Пред три години тој сон ми се реализира, патувајќи во Егејскиот дел на Македонија, во областа Воден, каде што таму ги направив моите први видеозаписи за селото Пожарско. Но исто така мечтаев да дојдам и во Република Албанија, меѓу нашинците, меѓу македонците, во Мала Преспа, во општината Пустец. Почитувани мои, пред некој ден ми се оствари желбата да појдам во Република Албанија, да наминам меѓу нашинците во општината Пустец и таму да направам нов видеозапис за животот на нашинците, на македонците во општината Пустец. Почитувани мои, пред некој ден ми се оствари желбата да појдам во Република Албанија, да наминам меѓу нашинците во општината Пустец и таму да направам нов видеозапис за животот на нашинците, на македонците во општината Пустец. Почитувани мои, сето тоа што го снимив и доправа ќе биде снимано, ќе се обидам да го преточам во документарниот серијал со работен наслов „Општина Пустец, историографски записи“. Почитувани мои, овој нов документарен проект ќе можете да го гледате на националната и сателитска телевизија, Телевизија Сонце, и на другите национални телевизии во Република Македонија, како и на регионалните телевизиски куќи. Секако дека овој документарен проект ќе можете да го гледате и на YouTube каналот на продукцијата Мариово Филм и на сателитскиот канал ТВ Ин Австралија, кој што можете да го гледате и во Европа, и во Австралија, и во Канада, и во Америка, со еден збор насакаде.